човеку, кога со блинота кај преживел физички справо атентат е преживел директно од нив. Пошли со му установање да го убијат, да му овердоз пустиат, да го зафиксаа, да напишеат да е бил наркоман. И се сме се поговарали во скупини с капенкет, он Марио. И наглавно, фонте скочу друга штука, кај ќе види вотре установање. Па Стрелов препознаа женско и сове, та најманша женска у сови кај. Правда е тук мајна да лахуме до Маро памет с фропом.